Јавната општинска установа Библиотека Искра денеска го одбележа Светскиот ден на книгата и авторското право. Со поетско читање, подарок рози и книги за верните читатели, вработените од библиотеката преку овој внимателен гест достојно го одбележа 23 април, денот преку кој се согледува вистинското значење на убаво пишаниот збор, кој воедно се прославува на секаде во светот. На денешниот ден ние вработените во библиотеката на посетителите кои денес ќе дојдат кај нас да си поземат книга во обичаени активности и им подаруваме книга и цвет. Ова е вака востановено од многу одамна, всушност вака се чествува денот на книгата и авторското право. Потоа ќе имаме литературно читање кој ќе го одржат членовите на литературниот клуб Копнеш со творби посветени на книгата. Всушност читањето е во посветено на книгата и ќе ги прочитаме пораките кои секоја година ги добиваме по повод овој ден, едната од УНЕСКО од генералниот секретар Ирина Бокова, а другата порака, македонската порака, која оваа година е напишана од нашиот познат, признат автор Митко Маджунков. Инаку да кажам дека оваа година денот на книгата и авторското право го чествува преводот, книгата и преводот. Значи, оваа година е посветена на преводот. 23. април како светски ден на книгата е добар повод и предизвик компјутерот да го замениме со книгата во рака, бидејќи сакале да признаеме или не. Ако продолжиме со ова темпо на брзата технологија, ќе заборавиме и да комуницираме, а камоли да пишуваме и говориме литературно.